Секоја работа, фудбалска репрезентација, околу организацијава, ја имаше, ја оствари уште во декември, или почетокот на годината, така да секоја работа се знаеше кој каде и што ќе работи и што ќе биде. Околу резултатите беше исто прашањата, дали сме задоволни или не. Ние со самото учество веќе задоволувавме све, да не кажеме со тоа све, меѓутоа самото учество за нас беше голем предизвик. Ги им посакувам многу среќа на нашите фудбалери, го дадоа својот максимум, меѓутоа дали искуството, дали нешто друго, резултатите беа тие кои што веќе ги знаете. Колку вашиот однос со селекторот на Гелес? Јас се кажувал и понапред, односот мој како председател е ист, како што е бил до сега. Значи, јас однос имам со сите, и со фудбалери, и со селектор, и со стручниот штаб другите, така да немам јас никаков проблем.